тие рурални средини, нели, и самата влада се грижи за рамномерен економски развој или приближување на руралните средини до градските средини. Тоа ќе го правиме. Иако минатите неколку години доста направиме во турските села, ќе продолжиме и во текот на годината. Еден следен па проект кој се гради, значи, тоа што ми беше замисла, да се заврши мостот на река Марлада, тоа е, значи, Радовиш-Раклиш, и да направиме транзитен пат дополнително за движење према селата Оравица, Подареш, Злеово, Струмица. И јас се надевам дека проектот ќе заврши за патот кој е уште 300 метри до топлата вода, таму ќе има раскрсница, и така да го завршиме тој пат и да го намалиме оптеретувањето по некои улици во Радовиш и во Раклиш. Јас се надевам дека и ова година ќе биде доста успешна, бидејќи планираме во градската средина да имаме асфалтирање на улици.